Цехот за тоталитарната политика на Груевски и ВМРО-ДПМНЕ кон медиумите од година во година е се поголем и станува погубен за македонската демократија. Притисокот на Груевски и ВМРО-ДПМНЕ кон медиумите сериозно влијае и врз слободата на изразување. За жал, ваквиот груп притисок даде резултати. Голем дел од јавноста, интелектуалците, бизнисмените се плашат јавно да говорат. Затоа воопшто не е случајно што Република Македонија бележи двоен пат на ранг листата на земји каде се оценува слободата на медиумите. Спаннавме на дередже да се споредуваме со земји како Ботсвана, Бутан, Танзанија, Гана, Суринам, земји кои дури и се подобри од нас во однос на слободата на медиумите. За жал, ниту овие поразителни факти не ги отрезнуваат Груевски и ВМРО-ДПМНЕ. Тие продолжуваат да се служат со конструкции, приземни лаги и да вршат притисок врз медиумите. Трагично, за нивните цели воопшто не бираат средства. За нив не е важно дали со своите постапки ја деградираат и институцијата председател на Република Македонија. За нив е најважно безобзирно да искористат својата марионета Ѓорги Иванов да одработи нивната валкана монтировка. Јавноста со право се прашува, што се подготвени Груевски и ВМРО-ДПМНЕ да сторат, обидувајки се да ја прикријат својата целосна безидејност за решавање на вистинските проблеми на граѓаните. Веќе пета година за нивниот народен режим е карактеристично. Државниот ревизор редовно да констатира незаконски потрошени десетици милиони евра народни пари на годишно ниво за себе рекламирање на владата, министерствата и другите државни институции. Советник на премиерот да биде поставен за уредник на вестите во јавниот радиодифузен сервис. Партиските мегафони на власта да ги делат новинарите на предавници и патриоти. Стана вообичаена пракса на Собранискиот канал, спротивно на законот за радиодифузна дејност, да се емитуваат преноси во живо од владините седници, кои после тоа се репризираат по неколку пати. Шефот на премиерскиот кабинет и генерален секретар на ВМРО-ДПМНЕ да прави списоци на подобни и неподобни новинари. Секој медиум и новинар кој ќе критикува владата веднаш, задолжително и тенденциозно од партиските мегафони на власта да се поврзува со СДСМ и опозицијата. На јавниот радиодифузен сервис премиерот Груевски да биде величан и прогласуван за пастир на македонскиот народ. Да се претепа снимател на наплатна рампа. Во друг случај, член на обезбедувањето на премиерот Груевски пред камерите физички да малтретира представник на еден медиум. На списокот со скандали во режија на власта нема крај. Затоа Груевски е единствениот премиер на кого во знак на протест медиумите на негова пресконференција му испуштија камерите. Очигледни се обсесијата и обидите на Груевски и фамилијата по секоја цена да воспостават контрола врз медиумите и со тоа да ја шминкаат суровата реалност во Македонија. На нивно огромно разочарување, нивните намери се проведни и стануваат невозможна мисија. Ниту YouTube конструкции, ниту нарачани прашања, ниту монтирани прилози не можат да го ублажат нивниот очај од фактот дека изневерија довербата на граѓаните, заради што ќе се заминат од власт. Благодарам и ви стојам на располагање за прашања. Па добро, очигледно и денес продолжуваат грубите манипулации и конструкции на власта, кои јасно е дека се реализираат преку марионетата на Груевски и ВМРО-ДПМНЕ Иванов. Денес излегуваат во јавноста со податоци за вкупната сума за ангажирање на консултанти во целиот мандат на председателот Црвенковски. До вчера пласира информации дека само во 2009 година се потрошени 500.000 евра, што и денес самите потврдија дека е ноторна лага. Колку за илустрација, во тој тригодишен период, сметано од 2006 до 2009 година, целата влада на Груевски потроши најмалку 30 милиона евра народни пари на кампања. Од нив, Државниот ревизор за 2007 и 2008 година констатирал дека само од Генералниот секретаријат на владата се потрошени рекордни
18 милиони евра за кампанија и реклами. Од тука, граѓаните и јавноста нека споредат и нека прават компарација кој како и колку совестно ги троши народните пари. Видете, прво, денес тоа не е извинување, туку е исправка и апсолутно не задоволува стандарди на објективно информирање на медиумите. Ако еден медиум реномиран како Утрински вестник тежне е кон објективно информирање на јавноста, не смее да се служи или не дозволува да се служи со и троштини од ваков тип, бидејќи така наречената исправка ниту е објавена на местото каде што беше објавен насловот на кој реагиравме, ниту е исправа вистината, туку и продолжува да ги потврдува спекулациите кои што беа пласирани. Од тука нас не ни преостанува ништо друго, освен да поднесеме тужба за невредите и клеветите против тој вестник. Останува да на тоа за тужба? Да. За целиот мандат на председателот Црвенковски, предпоставуваме дека ако на овие суми ги додаделе и средствата кои што во целиот мандат се потрошени на име плати и надоместоци за пензијско и валијско и здравствено осигурување, сумата веројатно ќе биде уште поголема. Други прашања? Благодарам.